Липа. Кога се решив да ја исечам неа, кога се решавав, челото со градушки ми се оросуваше, а срцето ми биеше в грл. Кога се решавав, зашто одлуката не беше лесна, да се исече врсникот мој со кого растев од ластар, што го следев до вита стеблика со која си игравме на врвот. Јас неиза подкрепа и лев, таа мене лулка, таа мене устрем во височини, јас неиза заштита од бубачки и мравки, од црвојаднина. Но растот неизин беше побрз од мојот и поголем. Куќата што ми ја подјадува со своите длабоки корења што се шират во сонот, што ми роваат, да пукаа во ноќите без сон, и ѕидови, и порти, се пореваат темелите и покривот ми татми, од нејзините корни, од нејзините гранки. И тогаш, мерејќи големината на љубовта и стравот што ми ја здрвуваше крвта, ја измерев и острината на сечилото за птица до нејзиното грл. Прво, се изјазив како во детските игри, малку игнејлик и малку ушка, високо да ја гушнам, но снагата ми се претвори во сатар и секира што трчаат по стеблото, разбегано по појаната. Се спотнав, дури го стасав, дури го навасав, уморено, предадено, кротко во раката предавничка, како изморено јагне, како птица премалена. Та почнаа да паѓаат гранки и да се ронат лисија, и сокот да се меша со солзите и потта, слегувајќи удолу кон земјата, кон дното на мојата болка, врз која се најдовме во преградка, среде тревите изгазени од купиштата дрва, обајцата искастрени, без вршки и без гранки, со пресечени снаги сложени во камари, додека се далата летаа врз своите птици, без своите сенки, без нашите плешки, во бездната на воздухот од корната, од незасита. Лежам во тревата загледан во летниот облак, каде што ми се изјази погледот по сенката на липата, што уште трепери во споменот на небото и сонот. Куќата сега се виши, ослободена од товарот на птиците со мирни темели, врз мртви корења. Ни ѕидови се тресат, ни врати треперат од татнежите на растењето и возбудениот воздух. Мирно е сега се во пределот на моето око, што почнува да лази по изгниените треви, место да се јази по трепетните лисија. Мирно е сега се, додека лежиме обата, два исечени трупа, две болки, два суви извора, врз кои не слетуваат птици, врз кои не пукаат песни, зашто, сечејќи ја неа, се преполови в себе си во труп, претворајќи ја својата снага и рака, и додека не трупаат двата по патиштата на чадот, на крајот од тревите не следи прекорот на жилките, со мирисот на липата, околу куќата и летото.
Ја поканувам Радмина Лазик, добитничката на книжевен жезел, да ја отвори манифестацијата. Hvala vam. Pošto se ja bavim negiranjem ili demistifikacijom u mojoj poeziji, ovo je pesma koja demistifikuje poziciju pesnika. Pa da se ne uvredite, da znate način. Razodevanje. Pesnici dragi, priznajte, pesme su nama štake, utege, pomagala za izrabljena srca i sićušne jade, koje nam se čine kao muke i ovove. Sredstvo za blajkanje crnih misli, to su nama pesme. Skidanje sa omče. Zamena za oskudne živote i prazne zagrlje. Za teskobu koja kožu cepa i prazninu koja zjapi kao presušen bunar. Pesma nama jeste infuzija za povratak među žive i pijavice, za puštanje viška krvi, da preturimo još jedan dan preko glave. Nama su pesme veštačka zubala, da još ponešto od života štrknemo i jezike omasti. To je to. Hvala vam na gostoprimstvu. Nećemo se videti do sljedeće prilike. Hvala. Виолета Танчева-Златева, координатор на празник на липите, да одржи веса. Поведете. Добар ден, драги пријатели, драги поети и поетеси. Липата, светото дрво на убавината, љубовта и вистината. Липите се најпрепознатливото дрво по нашите градски улици и булевари и се еден од символите на градот Скопје. Некои од алеите, липови алеи се насадени уште пред земјотресот, а некои пак, например, на булеварот Партизански одреди се засадени во 1970 година. Во моето родно Бориево нема липи. Има многу овушни дрвја, има тополи, бавчи со црници, од чии лисија на времето се ранеше свилена буба, а по патиштата и покрај медите има многу дрвја јасени. Првата липа со која се спријателив се извишуваше пред влезот на куќата во која што живеев додека учев средно училиште во Струмица. Таа не ни нудеше само прекрасна сенка во жештините, туку и опоен мирис од цветовите и листови за виткање сарнички. До ден денес ја носам во мислите како голема небесна закрила. Да се подсетиме дека дрвјата, липите, растителниот цвет воопшто од секогаш бил закрила за луѓето и им давал помош. Од давнина човекот негувал длабока поврзаност со билниот свет, со шумите. За старите словени липата била свето дрво на богот Световит. Се собирале околу неа и принесувале жртви. Верувале дека незините гранки имаат моќ да го одбиваат злото и да ги бркаат лошите сили. Закачувале липови гранчиња по своите куќи врз покривите за да ги штитат од гром и од оган. Под липата освен тоа се одлучувало и за правда, зашто старите луѓе верувале дека оној што седи под крошна на липа никогаш не може да каже невистина или лага. Докази за значењето на липата се многуте топоними кај словенските земји. Фактот дека липата е национален символ на Чешка, Словачка и Словенија, во Хрватска, например, називот на месецот во кој цути липата е липањ, 100-тиот дел од хрватската круна се викаше липа. Хубаво е да се знаат овие работи, меѓутоа и без да ги знаеме, сепак не понесуваат густата и широка крошна на липата, нејзините срцевидни листови и опојниот мирис. Многу автори пишували и се уште пишуваат за липата. Тоде Илиевски, например, во 2009 година
објави цела поетска книга за деца наречена Липов чај, која ја доби и наградата Ванчо Николевски на Друштвото на писателите. Со песната Липа, што пред малку ја слушнавме во изведба на Софија, со која секоја година ја започнуваме манифестацијата Празник на липите од Матеја Матевски. Викинзите од липиното дрво изработувале штитови, а ние, вдакновени од липата, создаваме стихови кои се наши штитови од злото и од заборавот на умот. Според старото верување, ако сонуваме липа, ќе бидеме среќни и влюбени. Но и пишувањето е што друго, ако не љубов и сонување со отворени очи и со отворен ум. Кога пишуваме, ги намножуваме зборовите, создавајќи убавина и добрина како штит против неправдите, против грдото и злото. Во 1997 година, на втората поред манифестација Празник на липите, Светлана Христова Јоцик во својата беседа меѓу другото рекла, цитирам: "Се уште сме во царството билно, а таму е и липата. Цветот на липата, како да е создаден пред небесните светилки. Во цветот на липата е објавено сонцето и енергијата на сонцето. Светлината на липата има свое семе. За зачнување, семето од липата е збор што шири миризба, а ние, во слава на липите, до царството на билките креваме уште едно царство, книжевното царство, а таму липата со кренато жезво, ние пред неа со почести." Завршен цитат. Со почести кон липата ја одржуваме и годинешнава манифестација Празник на липите. По тој повод ви благодарам што се собравте овде, во името на поезијата, пишувана и инспирирана од липите, и сега, како што е ред, почнуваме со поетското читање. Сузана Мицева. Копачка. Вака запустено не било одамна. Мајка барем знаеше дека срцето на полето чука со копачот. Земјата испарува како вжештена фурна што чека тепсија со лек. Кротко ја наблюдуваат сејачите на приказни кога се заминуваат дома. Пладне во јулие потив колдумирачка и зоењето на жужалците се слуша како пржено јајце на сивен оган. Во сината отворена дупка пропаднала горештата погача на летото, а таа копа неутешно не баре гроб. Кај да е ке влезе во сувата почва, се лади копнежот по вода, бардакот се одвојува на другата страна на браздите. Ја повикува, сета е шамија и пот. Низ неа се цеди мисла, уште овој замав, уште овој ред. Уште удира со копачот, парчиња летаат кон небото, со грудките игра петкаме. Едно сонце уморно се струполува за тридот. Упорно, утре пак ќе никне, како копачка на нива, како жена изредена од труд, како леп роден од стисок. Милчо Висос. Цветови. Секојдневието ја докажува секоја случајност. Чекалница полна со дезинфицирана светлина, дезинирани кругови, пултови, зелени софии и отворен прозорец од кој може да се допре секоја вселена. Купа во паркот, преземена рутина, уборност, уборнина, своеглавост, смелост, недвосмисленост, лекомисленост, замисленост, природност, љубов како искушение, одлука помеѓу две мили. Измислени последици, конечност, тврдоглавост и она кога јас ќе ја грабнам во своите раце. Експлозија во собата, таму од каде светлината не сака да излезе во облик на зраци. Заборавени простори, незаборавен мир. Пранги, голотија на тишината и јас сум јунак на собствените мисли. Мала чаша, маса,
избраздена сонливост, избразденост, прашина во домот на разликите, прашина во душата. Презреани дланки, сиво-зелена магла, бранови во кои ја пронаоѓаме загриженоста и допир. Допир како нешто заедничко, како ништо од напорот на близкоста. Зад металната порта сјае секое создавање. Копнеш. Искрено расфрлање на новата продукција, време потрошено на ситни дребулии. Избор на летото, орхидеи и темни патеки, флуоресцентни кругови, ласерско мапирање на духовноста. Примероци од списанија полни со јаглерод се преклопуваат во зборовите неубедливо, нецелисходно, како музика која не се повторува. Непропуштена можност да го означам денот, полн со напластени асоциации, спомени, да ја одбележам пролетта, не баре цвет во вазна, не баре доблес, не баре сите цветови се вистина. Благодарам. Пребројување. Ново утро, нов ден, нова надеж, нова иска. Бројачка зимам да си ја исцртам кожата, да ја прекорам по нови мерки, да ја превртам со друго лице. Не баре со ножици. Сечам се што ми е тесно. Глитено скина тоа што ме гретка. Што не удобно ме гуши. Доста кратко. Можело, лесно било. Покројање на нов фустан што ми прилега совршено. За танцување на животот, во преградките на мојот. Има Клетникова. Ентропија. Модерното трло на градот се буди. И јавници стада, меѓуличните падини минуваат. И како надојдена река, автомобилите течат низ асфалтното корито. Свире живијат модро, го сечат мирот и убираат на спокојството на денот убав. Се таа оживучавата во парковите, зградите и во градите на луѓето. Ентропија на звуци во збунетото утро, кој посакува да избега од бетонската џунгла меѓу кокотарците и на стадата во ливадите со високите стебла на шумите, каде разлистува свежината на тишината, што пасе зелени бои. Поздрав на сите. Нарочито на организаторите што ја продолжува ова манифестација. Оти не е проблемот ние да читаме една поезија, ние и пак се читаме по книги во библиотека. Проблемот да се познаваме едно со друго. Царси ручек со госпожата Леди Ди кај нозето на Александар Велики. Пријателката Леди Ди доаѓа еден ден во Скопје и ми пушти абер за едно кафе. И одговарам, добро, каде ќе пиеме кафе? Може ли во Тиволи спроти Скундербег? Ги пиеме кафето, наручуваме уште телешки мускул, месото не и се свиѓа, црвено е. Половина ми даде мене, денес не сакам телешко месо. По можност сакам јунешко месо. На крајот, на крајлиште бар ги земам секојдневните апчиња
една лозова ракија и 2 стомни со вино. Утре дента, пријателката Леди Ди со повик по телефонот ми јави. Јас сум кај Пирин планина, пред нозете на Олимпија, со децата во стомакот, градите и колештата. Дојди да пиеме по еден халал. После излегуваме на другата страна на каменниот мост, на Вардар, само не задоснувај многу по патот. Не одговара. Да ги измијам очите и да облечам гачи. Без да чека, одамна ми одговари. Може да дојдеш и без гачи. Качачкото племе нема време за гачи. Маузерот денеска мора да го фатам в раце. Се смејам, може би со панталони. За кривањето по рамињата. Кукавицата на Давот Ди ја наоѓам кај Пирин планина. Се поздравуваме, седам и ја прашувам за ручек. Затоа што ми текнува оѓата на пријател на Аздрен. Невестата на братот, кога го прашува за кафе, му рече кафе после небот, после лебот. Не ми се одговори. Добро, добро, кај да застанам со бродот. Кај камнениот мост, поголема уста, нервоза. Ја земам за рамниња и извлекуваме по Вардар. И ја оставајме на Олимпија со децата в гради, на скутот. Гоце Делчев на коњ ни отвори пат. Карпош јава еден коњ без седло. Никола Карев со пушка во раце чувар. Го најдевме ресторантот на Александар Велики. Се прекрстани нозе пред коњот Букефар. Господјата би бара телешко младиња. Не одговара келнерот. Домашен специјалитет, денеска имаме коњски младиња. Полошо и тоа од коњски на шемо. Влегувам јас. Дали имате младиња од бик? Келнерот ми крева рамниња и прв пат ми во овој ресторант слушам за овој специјалитет. Сепак, кој го спрема овој нас кај Балканот? Се смеам јас и одговарам, албанците. Не, на крајот јадеме со една италијанска пица и се криеме под темињата на 2 птици што мигруваат глава до коњот на коњот Шемо. Фала. Даниела Трек. Арка. Јавето со запенети зборови не стрела во срцето. И мислата ми орбитира околу главата. И слободата слепо се удира во прозорците од висококатниците на нашето его, сецитано во бетон. И окнот не можеме да си го задржиме во утробата. Го ставаме во метална цевка и си пукаме во небото како во своја петица. Паѓаат ангели со очи полни иднина. И мозокот ми тече по образите. Нова арка ни плови во очите. Но немаме љубов која треба да ја спасуваме од смрт. И зелената боја не ја препознаваме. Светлосни години далеку од нас живеат некои други како нас. Знаеме за нив, од приказните што ни ги раскажуваат, црвените дупки во здивлената весна на универзумот. По море од случувања пловат,
безброј арки на покајанието. Безброј гробчиња од хартија не можат да го најдат своето. Ирица Челиковиќ. Очекување. Улицата не трпи фрлање болди и лопати асфалт. На крстопатот, меѓу исушени бразди и сронати виадукти, кои гробот на новите денови им го превртуваат, и со нивниот разум го сподарат и го раздаваат. И повторно во минатото се случуваат во приказните со завриена крв и со символот на почетното распетие. И продолжува овде низ целата непрочитана книжевност, како исцелителен мирис од Афион и оценката од големиот стамен костен со музејска вредност, од кој треперат темелите на Свети Климентовиот храм. Во мигот кога тргнувам по улицата и никој повеќе во моите намери не се сомнева, не ги допира фактите со зборови што не се искажуваат и во времето забрзано исчезнуваат, забрефтани. Во деновите идни, кои се однапред неповратни, во прогонство од собствените заблуди. Јас станав како тие другите, кои толку многу посакуваат да ги спасиме од нив самите, ставајќи свеќа пред книгата во која се колнат, толку таинствена колку и заборавениот дух на градот, кој со толку многу задоволство го жртвуваме и потоа со уште поголема вернотија во различните облици на умирање го славиме. Постелата на наследникот е и понатаму студена. Никако да стигне веста за големите подвизи, па дури и одисејскиот глас на мртвите да го замислиме заборавен, продолжувајќи упорно да пребаруваме во овие сенки, кои себе имаат сосема друга смисла. Ништо не сме разбрали. Благодарам. Благодарам сите. Јас се фатив во вината на јазиците, ке читам на песна на албански, после ке се скудам убаво да ја читам и на македонски. Ноктурн 2. Cimetière para titelschritt, gotet kredit met sajt befasi. Shfaqet si gota e qumshtit mbi komodin, tek jam esot e brenda kam zjarmin. Sërish kam filluar t'i numroj e t'i pres, fijet e dritës që i kam peshqesh. Them se bej kështu t'u jap në pesh, nga droja se mos më presi në bes. Dritë o shpirt që përshkon gjithësin, kalon në përter, fer për të dhe njetë, nuk qahesh kur shpërfilin, i dhën pasterit kasis, që më rëndon krahëve si një faj jetim. Me këtë, më beko kështu të kam lakurit, me një gotë gjumëshin në dorë, duke të flitë ty. Isa të vëprevët na Hajdu Musafaj, Nocturno 2. Како да е прв што блеснал брза овој ден со своите изненадување. Се појавува како чаша млеко на комода. Трезен сум, однатре вријам. Почнав повторно да ги бројам и ги чекам. Даруваните мишки на светлината. Велам дека правам така, за да им дадам држина од страв да ме не изневера. Светлино душо што ја обземаш вселената, поминуваш ми спекулот за живот да дадеш. Не се жалиш кога те занемарувам, предаден на мракот на задоволството, што ми тежи на плеќа како вина сирак. Благослови ме вака, како што сум гол, со чаша млеко в рака, чекајќи те тебе. Благодарам. Вања Изова Велева. Никогаш не кажав дека ќе биде лесно. Само сакав да те искам со ништа онака тврдовести и помалку шарени.
Сакав со свила патека да ти поставя. Онака мека и помалку нежна. Не кажав дека ќе биде лесно. Можев со гради ветро да го сопрам, со раце планини да поместам, за да биде рамно и тивко. Можев. Но кажи ми, што ги правеше ти? Онака сомливо талкајки по свилените ми патеки и рамнини. Ке знаеш ли дека висините се недостижни ако си на колена? Ке знаеш ли дека ветрот в лице задушува, а во грб турка напред? Не кажав дека ќе биде лесно. Доволно е да стоиш на нозе и гледаш угоре. Другото само ќе дојде. Добар ден на сите. Јас ќе продолжам од она на крајот што го кажа Ивица Челиковиќ. Ништо не сме разбрали. Сите сте упатени и знаете што се случи по мојот град. И песнава што ќе ја прочитам е посветена на една моја ученичка што загина во пожарот. Марија Шопова се викаше девојчето. Веќе си седнала од десната страна на Марија првата дева, непорочната. И се думате како невиноста да го спаси светот. По густото пролетно синило на небото знам дека ти си му го подарила тоа од твоите очи. Седите со мајката Исусова една до друга, а Исус го нема. Се сокрил некаде во покаяние да се исплаче и да се укори себе си, што капче за покаяние на небото не си изгради. И тој самиот за прв пат се почувствува осамен длабоко и не седна. Падна во кумовата слама, си ги зари дланките во своите очи и заплака горко, болно, тагобно. Седна да се исплака од и творбата негова го изневери, него, Бога, што го сотвори. И тој Исус, тој најчистиот, најправедниот, цела вечност што со нечестивиот се бори. Исус, тој што Бог е, се измори. А ти, Марија наша, што полетно тргна кон светлината, измазни ги твоите долги клепки, испушти ги кон нас, за да можат ангелите леко да ги синуваат душите на заминатите до образот наш и да не подсетат што беше тоа образ. И да можат во пазувите на мајките неутешни да се вгнездат како ангелски пердови, а вие со мајката Божја Марија плачете си и плачете и смислувајте како да му се помогне на Бог, како да го спаси светот, што не за злостор, а за љубов го создаде. Благодарам. Ластовичка. Со едно влакно од денот, со која го плетеше својот дом, една ластовичка си го заплеткала крилцето и со денот и ноќта висеше на телефонската жица. Кој знае каков ќе не биде денот утре, го праша жената во жолтиот прозорец мажот си. Денот во тебе или денот во мене, и рече тој, и прашањето остана да виси со денот и ноќта на телефонската жица. Неколку ластовички облетуваа за плетканата ластовичка. Една и капна вода во клунчето, друга како на јаврија даде црче. Тоа утро мажот и жената седеа на терасата како две утра од различни векови, во кои не се пропелкаше ноќта на ластовичка. Лела Шерифем. Од коренот кон бетонот. Кога липата ќе го засени бетонот во срцето на градот, под сенката на еден заборавен агол. Поети кои чекаат инспирација, по мирисот, не во зборот.
Секој што изгубил нешто меко, го наоѓа од стара липа. Таму, каде детството мириса на рана пролет и топол леб. Липата не зборува, таа сеќава. И секој што мириса, повторно се сеќава дека бил човек пред да стане сенка меѓу зградите. Меѓу липата и бетонот се крие душата. Изгубена? Не, само чека. Нечи издив да ја разбуди. Ке се помешали со мирисот на жимбелик, за да ми ја врати на овој град загубената слика на пейзажот. Да влезе меѓу студените ѕидови, како спомен што одбива да исчезне. Од бетонот кон коренот ке се скршили грубоста на оваа слика со нежноста на нешто што не се гледа. Зградите растат и растат, но душите се намалуваат. Што повеќе има стакло, помалку има очи што гледаат. Асфалтот гори под чекорите, но погледот сака да избега. Каде што стенката на дрво го пушка денот, каде што воздухот носи медена тишина. Времето стои, мириса на минато. Секоја гранка стара приказна, секој лист тивка нота на заборавено детство. Помеѓу пейзажот и бетонот се роди тишина што не знае да пее, а липите и понатаму мирисаат, како спомен што одбива да изгледи. Кога ќе дојде денот, старата липа ќе забремени. Од неа ќе се родат стихови на песни, со својот мирис ќе го дои градот. Ќе мириса на колачи секое огниште. По земја ќе трчат чекорите на децата и ние, заедно со градот, ќе пораснаме. Во срцето на градот, под сенката на еден заборавен агол, поети кои чекаат инспирација во мирисот, не во зборот. Ќе мириса на липа целиот град, од коренот над бетонот по синото небо. Ова песна е инспирирана од филмот Клосик за блиско. Беше тоа ден кога тркалото на воденицата се сврти од една капка. Ветерот ја издува сета раѓа од заборавениот срп, а две птици од јатото, крилјата им се сплетка во лет. Беа денови кога пчелите пиеа крв, саќето се обои црвено, а лилиите од дланките ни се поклопија совршено. Но времето не прави прекршок. Ветровите на кои што се навикнуваме, ги забораваме побрзо. Ова е сликата од нашите среди. Простор сме и нијанса помеѓу црвената и сината боја од иста лампа. Сега ги повикувам повторно нашите музичарки. Ана Трсунова на флейта и Руна Пилип на гитара.
име Ана Елунда. Сега го поканувам председателот на управниот одбор на Друштвото на писателите Живко Ботановски да ја затвори манифестацијата. Почитувани, немам многу да зборувам. Само ќе се заблагодарам и денес за присуството, за тоа што сме тука во оваа година дводневна манифестација. Ќе се заблагодарам на сите учесници денеска на поетското читање. Ќе честитам уште еднаш на добитниците на книжевниот жезл, кој што беше врачен вчера. И ќе посакам да се среќаваме вака и следната година, а потоа и следните години и да продолжи оваа традиција да се негува. Ви благодарам уште еднаш за присуството и ќе се видиме наскоро и ќе се видиме и следната година. Хвала. Сега може малку да